За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите ролувано свинско филе. Празот го сечкаме на парчиња со должина од околу 12 сантиметри. Зовриената вода во тенџере на огањ ја посолуваме. Двете парчиња филе ги засекуваме на повеќе места за да добиеме рамна површина за ролување. Месото го посолуваме. Нарасуваме мелен црн пипер. Го толчиме со чук. Попрскуваме со масло. Ги свиткуваме филетите во ролати и оставаме да ги впијат зачините. Листовите блитва ги ставаме во тенџере со зовриена вода на огањ. Го покриваме тенџерето со капак. Парчињата праз ги ставаме во тенџерето со посолената вода. Обарената блитва ја ставаме во длабок сад со студена вода. Потоа ги сушиме листовите блитва со кујнска крпа и обарениот праз го ставаме во студената вода. Ги сушиме со хартија. Неколку листови ставаме врз првото филе. Врз блитвата нанесуваме кајмак. Врз него ставаме едно парче праз. Филуваното филе го виткаме во ролат. Огнеотпорниот сад го попрскуваме со масло. Во него ги ставаме и преостанатите парчиња праз. На ист начин го ролуваме и второто филе. Ги ставаме ролатите во садот. Круговите шунка ги сечкаме на коцки. Парчињата шунка ги додаваме во садот со преостанатиот кајмак. Промешуваме. Со мешавината од кајмак и шунка ги премачкуваме ролатите. Потоа садот го ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 220 степени. Ги вадиме ролатите од садот. На чинијата за сервирање во форма на тараби ги редиме парчињата праз. Врз нив ставаме по еден цвет обарена брокула и до навести парчиња обарен морков. Ролатите ги сечеме на парчиња. Ролуваното свинско филе скалесто го редиме на чинијата. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 50-ина минути. Добар апетит!